Синдикатите и власта сериозно ги доближија ставовите и се на чекор од договор за покачување на платите во јавниот сектор, потврди новиот претседател на ССМ Слободан Трендафилов. Избраните и именуваните функционери, ние како синдикати остануваме на ставот дека треба да покажат добра волја, покрај тоа што покажуваат добра волја во процесот на преговори со нас за зголемување на платите на вработените во јавниот сектор, треба да покажат доблест, треба да покажат добра волја и тоа што го добиваат како процент зголемен согласно одлуката на Уставниот суд да го добијат во март 2025 година, кога и ние како вработени ќе добиеме зголемување просечна плата по коефициент на сложеност. Денес договореното треба да се потврди во понеделник, а тогаш синдикалните раководства со детали треба да ги запознаат нивните органи и тела. Можеме да дојдеме до заедничко решение за многу кратко време, односно во текот на почетокот на наредната недела да имаме дефинирано што и како ќе се случува со платите на вработените во јавниот сектор, за колкав процент ќе пораснат и исплатата на регресот за годишен одмор, што исто така е важно прашање за вработените во јавниот сектор. Министерството за финансии очекуваме да ги направи дополнителните пресметки уште во текот на денот, да ги сподели до нас, за да можеме соодветно да донесеме одлуки на нашите органи и тела. За разлика од синдикатите, претставниците на владата се воздржуваат за детали од разговорите со синдикатот или пак ги демантираат, како што е вистината на процентот за зголемување на платите.